Започна финалната реконструктивна фаза на улицата Пиринска во Штип. Со ова се решаваат водоводните и канализационите проблеми на улицата за прв пат во 50 години. За овој проект јавното претпријатие ИСАР одвои над 2 милиони денари, а за целосната реконструкција на улицата беа одвоени 8 милиони денари, изјави градоначалникот на Штип Иван Јорданов. 8 милиони денари се предвидени за оваа фаза за целосна реконструкција на улицата Пиринска, на споевите со улицата Сутјеска и со улицата Вардарска. Очекувам наредните недели овде да се интензивираат активностите, динамиката на работа, да се постави првиот асфалтен слој, тротоарските површини, вториот асфалтен слој, сообраќајната сигнализација и со тоа улица Пиринска од една запоставена улица да биде модерна, урбана, затоа што е доста фреквентна артерија во нашиот град. Паралелно на ова, по завршувањето на првиот дел од улица Пиринска, остануваат и краците кои што се дел од самата улица Пиринска, кои што ќе бидат како, еве, следна етапа опфатени. Освен овој, градоначалникот Јорданов најави и други инфраструктурни проекти. Верувам дека до крајот на годината и овие краци кои што се останати на улицата Пиринска ќе бидат заменети со водоводната мрежа, реконструирана асфалтната маса, реставрирана, практично рехабилитирана асфалтната маса и да го добие посакуваниот изглед. Работиме на неколку позиции во нашиот град. Сите активности кои што се предвидени во програмата за уредување на градежно земјиште, верувам дека до крајот на годината ќе бидат опфатени, а со тоа Штип ќе добие помодерни и поурбани улици.